Полни автобуси, нервозни граѓани. Со делумен штрајк на приватните превозници во текот на денот и недостаток на автобуси на ЈСП почна првиот училишен ден. Добра вест стигна попладне, откако приватните превозници соопштија дека им е исплатен поголем дел од долгот и дека се враќаат на улиците. Мирјана Мирчевска Јовановиќ е во центарот на Скопје. Мими, каква е сега ситуацијата со градскиот автобуски превоз? Тања, може да кажеме дека иако 18 часот и неколку минути, се уште може да забележиме дека на автобуските станици се уште има поголем број на луѓе кои го чекаат својот автобус до местото на живење. А ние денеска направивме цел ден на обиколка во градот, каква е состојбата со автобусите. Како што веќе знаеме, денеска почна училишниот ден, првиот училишен ден до веќе поголем број од граѓаните се вратија од своите летни одмори. Оно што може од утринава да кажеме и заедно и со колешката Сандра Спасовска, која што снимаше, е дека на вистина се чека долго по автобуските станици, преполни автобуси и нервозни граѓани, кои каснеа на своите работни места, многу ученици утринава закаснеа и на првиот училишен час. Тука можеме да ја слушнеме и на самите граѓани, да ги слушнеме нели нивните ставови поврзани со автобусите, кои што најмногу реагираат дека после час чекање на автобус, кога ќе дојде автобусот од другите автобуски станици, тој е веќе преполнен, не може да влезат внатре. Да слушнеме анкетата. Еден саат, два поминаа, 50-мица, пошто гужва, а тие затвори вратата шоферот и ние не можеме да се качиме. Пак друг пројди, сега, еве, нема не знам колку време. Ужасни гужви. Ужасни гужви. Ужасно да ви кажам право. Многу каснат, премногу. Еве се што почнаа деца у школа, каснат многу. По саат време, пола саат, може би два саата. Еве апликациите многу лажат. Тешко е, многу е тешко. Деца ме поснува да идат до школи, мога и ошло. Колку време чекат? Еден сат, два сати. Денес почесто нема автобуси. 50-мица, ева две 50-мица помина и нема. Не можеш да влезеш. Пола сати повеќе чекаме петка. Да. Петаешката сега полна и замена не може да се качиме. Да. Малтретирање е. Јас сега дојдов со 31. Мислиш дека ќе го превртат автобусот што толку патници имаш? А најголемата причина за денешниот метеж по скопските улици беше и повлекувањето на приватните автобуси кои не возеа поради долговите што ги имаше кон нив град Скопје. Добрата вест за утре е дека автобуските, приватните автобуси ќе возат, и како што забележавме и во овој момент на улиците на град Скопје, дека дел од приватните линии возат, како што се автобусите 22 и 23. Она што е позитивно е дека 80% од долгот е исплатен, но сепак рекоа приватните превозници дека треба да преговараат со град Скопје. А од град Скопје денеска со писмено соопштение велеки дека под контрола е состојбата на улиците и со превозниците и покрај политичките притисоци. Да ја слушнеме тука изјавата и од приватните превозници. Постигнат е договор со јавното сообраќајно препријатие и денеска ни се легнати 80% од долгот што ни го должа. Така да ние уште во истиот момент некои од колегите се веќе на линиите на град Скопје. Значи двата пакета, пакет 1 и пакет 3 кои сабајле само свртеа по една тура, сега колегите се активираат од гаражите за да почнат да возат и да ги обслужуваме граѓаните на град Скопје. Така, една од најголемите проблеми на јавното сообраќајно предпријатие во Скопје се секако и секојдневните расипани автобуси. Денеска исто така снимивме еден расипан сообраќај. А Тања, која е магичната формула? Директорот на ЈСП пред неколку недели кажа дека на градот му се потребни итни нови возила на автобуси.
но она што не успешно заврши минатата недела на Советот на град Скопје е дека нема да има набавка на нови автобуси, а бидејќи тоа не било предвидено во буџетот. Тања, тоа е се за сега, значи граѓаните со важна информација дека од утре ќе возат сите приватни линии на скопските улици. Ти благодарам, Мими.